Македонско радио. Радио Скопје. Актуелно. Почитувани слушатели, сега е точно 18 часот и 15 минути и ја отвараме и темата што ја најавивме на почетокот на Актуелно. Неопходна е посебна законска регулатива за стартап компании кои се движечка сила во економијата. Нашата законска регулатива содржи многу остатоци од старите економски системи со строги правила кои го штитат пред се работникот. Младите стартап компании, како и секаде во светот, се обележани како високоризични. Што треба да се менува во законите? На оваа тема за разговор ја поканивме Александра Чавдаревска, правен советник на Стопанската комора за информатички и комуникацијски технологии МАСИТ. Таа е гостин во нашето студио. Чавдаревски, моето прашање, што е она што треба да се менува во легислативата? Факт е дека барем ние во нашава држава имаме многу закони, меѓутоа спроведувањето на легислативата е многу проблематична. Па во овој контекст, што е она што треба да се менува во законската регулатива со цел да заживеат стартап бизнисите, односно компаниите? Добар ден и од мене. Оваа тема е навистина широка, има многу да се зборувам и многу е актуелна, што мене посебно ме радува, затоа што редно време е да зборуваме за некои убави работи во економијата. Сега кога зборуваме за стартапи, можеме да кажеме слободно дека стартапите во Македонија моментално, но и секаде во светот се само едно следење на општата потреба и наменувањето на целокупната и светската економија. Значи стартапите во нашата држава се формирани само поради потребата да се промени економијата во која што сме. Поради тоа треба да се променат или адаптираат и законите. Точно е тоа дека имаме многу закони и на самиот почеток, кога се формира еден стартап и секоја друга компанија, еден од поголемите и потешките проблеми или патишта кои што треба да се изодат е самата регулатива и исполнување на сите стандарди што треба да се исполнат законски. Еве, јас во овој контекст би сакал да објасниме за нашите слушатели, сепак стартап не е македонски збор, така таа е странска кованица. Ние зборуваме за тоа се нови компании, компании кои се раководени од млади луѓе, кои располагаат со мал капитал, со ризичен капитал, најчесто капитал што не е на собствениците, но оние што имат идеи и така натаму. Значи, зборуваме за високоризични компании кои прашање е дали ќе успеат после втората година или ќе згаснат. Па токму од тој аспект познато е за нашите слушатели, барем оние повозрастните, за Силиконската долина, нели, во Соединетите Американски држави, од каде што се разви, нели, оној бран на IT технологијата, на компјутерите, на Стив Џобс и така натаму. Па да кажеме нешто повеќе, што е она што треба да се разликува помеѓу стартап компаниите и другите компании, бидејќи чинам дека во Македонија имаме некаде преку 70.000 регистрирани компании во економијата. Да. Сега стартап точно не е македонски збор, меѓутоа е превземен поради фактот што не сме смислиле ништо друго за да го опишеме тој момент каде што се раѓа една добра идеја и таа идеја треба да даде некаков производ. Морам да ве поправам дека не мора да се само млади луѓе, оние кои што основаат стартапи, претежно се, меѓутоа, верувајте, добрите идеи не познаваат никакви граници. Јас сум видела дека многу интересно во последно време се повеќе храброст наоѓаат и повозрастни луѓе да се ги исполнат своите така наречени соништа или добри идеи. Точно е тоа дека со самото формирање, односно со желбата за формирање на еден стартап, вие на самиот почеток, уште и пред да почнете, имате со една низа на проблеми како да го реализирате тој план. Зошто? Првенствено е затоа што стартапите се разликуваат од другите компании во моментот дека тие не се формираат за да траат долгорочно. Стартапите се формираат за да траат краткорочно и за краток
период да ја исполнат својата цел. Например, да се направи еден добар, интересен, иновативен производ. Истиот да се продаде колку што е можно побрзо на многу различни луѓе и да се направат повеќе пари, таа инвестиција да може да финансира други стартапи. Така се шири тој бизнис екосистем. Тоа е целта на стартапите. А во врска со Силиконската долина, не знам дали сте знаеле дека всушност Силиконската долина или еден голем дел од неа ништо друго не е туку еден повик спрема сите професори или асистенти од тогашните факултети. Со овој повик, јас ке ви дадам пари, а вие дајте ми ги вашите идеи. Формирајте, работете, тие што навистина знаат да реализираат и тие кои што навистина имаат добри идеи, ќе направат големо чудо. И така настана Силиконската долина. Значи, да, почнувањето на бизнисот со стартап захтева многу пари. Или некој одреден фонд на пари. Не мора да се тоа секогаш многу, затоа што секогаш имате алтернативни начини како да направите еден производ или да продадете една идеја. Меѓутоа, потребно е ноу-хау за финансии, потребно е ноу-хау за право. Овде, како го зборуваме за право, не имаме закони, посебно е законот за трговски друштва, па и законот за работните односи, кои што се навистина ригидни. Не дека се лоши, меѓутоа имаат цел да ги заштитат работниците, да го заштитат системот од малверзации. Ние се уште сме во бранот на 90-тите со нашето, па и понатаму, односно поназад со нашето право, каде што нашето право е ригидно и не дозволува премногу слобода во вашата работа, со цел да се заштитат сите играчи во системот. И тоа е добро. Меѓутоа има потреба од одредено ослободување за да можеме да ги вметнеме и стартапите и тие полесно да можат да се пробијат на пазарот. И моето конкретно прашање токму во овој сегмент, ако трговските друштва или компаниите, основен закон за тоа е законот за трговски друштва, чинам дека она што неминовно треба таму да се направи е да се допрецизира законската регулатива во законот за трговски друштва. Која е идејата, кој е ставот на Стопанската комора за информатички и комуникацијски технологии? Да. Имаме, значи, две струи моментално во светот, или да имаме собствен закон за стартапи, или постоечкиот закон за трговски друштва, да му дадеме одредена слобода или малку да го адаптираме, за да може да работат и стартапите без некои првични потешкоти. Ние искрено сметаме дека моментално сме подготвени само да работиме на постоечкиот закон, затоа што мислиме дека немаме потреба од премногу создавање на премногу право кое што би донело до прекомерни обврски за сите играчи во економијата. Значи не сте за донесување на специјален закон за Моментално не. Моментално не. Меѓутоа ги следиме сите текови кои што например ги следиме сите земји кои што формирале нови закони и сите земји кои што ги адаптирале постоечките за да им дадат шанса на стартапите. Пример, нели, бугарите, романците, италијанците имаат, така? Има специјални закони италијанците. Имаат италијанците, имаат специјален закон за стартапи кој што на еден начин им дава многу големи шанси и многу различни моменти, односно институции од каде што би добиле полесно финансирање за да ја започнат идејата, меѓутоа ги обврзува и да останат во државата, да ја реинвестираат добивката во државата и на некој начин се создава некој циклус со кој што тие навистина му даваат буст на стартап екосистемот. Сега ние во Македонија мислиме дека законот за трговски друштва како прво треба да го препознае стартапот. Треба да го како единка, како можност за регистрирање на стартап да биде, например, полесно и многу различно од, например, формирање на ДОЕЛ, акционерско друштво и така натаму. Затоа што моментално, ако вие формирате стартап, одете согласно процедурата во Централен регистар и вие формирате ДОЕЛ. Значи, фирма, компанија, која што следи, нели, правила, 5000 евра треба да имате основачки влог, треба да испоштувате некои други правила. Не е тоа целта на стартапот. Целта на стартапот е многу полесно да може да тргне со формирањето на компанијата, затоа што стартапот, согласно нашата моментална регулатива, е до 5 години. Толку се проценува стартапот. Ако навистина стартапот
значи, успее со својата идеја, многу е лесно вие да ја трансформирате таа единка во нешто поинакво. Доколку стартапот навистина порасне, произведе голем капитал, многу е лесно да се подели, да се трансформира во АД. Почитувани слушатели, гостин во нашето студио е господја Александра Чавдаревска, правен советник на Стопанската комора за информатички и комуникацијски технологии МАСИТ. Зборуваме за работата на стартап компаниите, за нивниот почеток, односно за донесување на посебна законска регулатива. Чавдаревска, чинам, минатата недела во Битола се одржа една голема средба на кои беа присутни представници од Стопанската комора на Македонија, од Сојузот на Стопанските комори на Македонија, потоа комората од Северозападна Македонија, значи еден еминентен собир каде што се дискутираше токму на оваа тема. Па можете ли за нашите слушатели да кажете што е она што се наметна како генерално мислење на таа панел дискусија, што е она што треба се смени во нашите закони, за да можат стартап компаниите да започнат на полесен начин и полесно се развиваат. Да, точно. Минатата недела во Битола МАСИТ организираше инфосесија под покровителство, односно со помош на проектот Партнерство за подобра бизнис регулатива, каде што спонзор ни е USAID. Ние редовно ја прегледуваме целата бизнис регулатива. Зошто? Од една почетна и најосновна причина, затоа што сметаме дека нашата регулатива е добра, меѓутоа сметаме исто така дека имаме потреба и да влијаеме на нејзино променување или адаптирање со цел подобро да му служи на бизнис секторот. Во Битола, освен коморите, присутни беа и доста компании, од кои што повеќето почнале како стартапи. Исто така беше присутна и голем дел од заедницата универзитетска од Битола, од тамошниот факултет, што многу ме радува, затоа што тоа е една алка неизбежна во целиот систем на самото развивање на стартап заедницата. Беа поставени и регистрирани на вистина интересни прашања и проблеми. Конкретно беше акцентиран проблемот со членот 29 од Законот за трговски друштва, кој што кажува дека всушност ги опфаќа луѓето кои што би сакале да им помогнат на стартапите со одредена сума на пари, нешто како бизнис ангели, за тоа баш слушаме редовно. Тие, доколку вложуваат во стартапи и доколку некој стартап пропадне во меѓувреме, што значи тоа е и многу можно, над 80% од стартапите пропаѓаат во првата, односно втората година од нивното постоење, поради отварањето на стечајната постапка и ликвидационата постапка, следните 3 години тие бизнес ангели не би можеле да помагаат на друго место или да отвараат сопствени компании. Тоа е навистина голема пречка во нашата регулатива. Затоа што нашата регулатива моментално ги препознава тие бизнес ангели и нивниот влог како косопствеништво, односно дел од сопстvenичка структура на еден стартап или една компанија. А не би требало да биде така? Воопшто не би требало да биде така, затоа што тој бизнес ангел вложува пари, неговата цел е да си ги оплоди своите средства, а не да го управува со стартапот, затоа што можеби тој го нема ни знаењето да го управува стартапот, ниту пак е во дејноста во која што тој работи. Значи овдека има целосна слобода на луѓето кои што навистина веруваат во идеи да можат да помогнат, и сега со оваа регулатива ние скратуваме таа слобода, а директно влијаеме и врз развојот на стартапите. Исто така и Законот за работни односи редовно е споменува на сите наши средби, конференции, инфосесии, како еден закон на кој што треба да поработиме и треба да го ослободиме малку, затоа што сметаме дека еден договор, посебно договор за вработување, повеќе потсеќа на Законот за облигациони односи. Имате две страни кои што се договараат. Редно време и Македонија да го прифати тој третман дека немаме една надредена страна, туку имаме две страни што се договараат. Јас како работник колку сакам да земам плата и што би можела да изработам, и вие како работодавач што би сакале јас да изработам и колку сте спремни да ме платите. Тоа не е ништо друго него Закон за облигациони односи. Меѓутоа имаме исто така и доста строг Закон за работни односи, кој што моментално е отворен и се надевам на добра соработка и овдека. Нашата цел преку овој проект е да можеме да ги излобираме, односно да можеме да
покажеме на институциите каде најмногу се прават проблемите, односно се создаваат проблемите кога бизнис заедницата ги користи тие закони. И еве што конкретно вие предлагате, нели, предпоставам на Министерството за економија кој е носител, нели, на овој закон за трговски друштва? Да. Конкретно, значи, морам да укажам овдека дека Стартап Македонија веќе се занимава со ова прашање, на моје големо задоволство. Препознаена е потребата од поставување прашања и конкретно за ова прашање за законот за трговските друштва, би сакале тие бизнис анџели или вложувачи да можат почесто да го користат конвертибилниот заем кој што е дел од трговските друштва и да бидат препознаени како вложувачи, а не како собственици. Значи, тие не се собственици. До 1/10, например, доколку вложат во целата буквално фонд на пари кој што ги има стартапот, тогаш тие не се собственици, туку тие се вложувачи и како такви треба да бидат и препознаени. Исто така би сакале да акцентираме дека има потреба од олеснување на процедурата за регистрирање на стартап. Препознавање на самата единка, односно на моментот и компанијата стартап како таква во законот за трговски друштва и олеснување на процедурата за формирање на еден стартап. А ние како Масит сметаме дека сите луѓе кои што имаат добри идеи, исто така треба и да се вмрежуваат. Затоа Масит исфрли, значи, посебен дел за членување во Масит на стартапи, односно тие плаќаат значително помала сума на членарина отколку другите компании, со цел да ги привлечеме, да ги вмрежиме со другите компании кои што можеби со години работат на овој пазар и се прошириле и на други пазари, за да научат како се работи и можеби утре ден тој стартап ќе прерасне во некоја компанија или некој од луѓето кои што го направиле тој стартап би направили и друга компанија. Знаете, економијата нема граници и не треба да има. Се додека целта е позитивна, односно сакам да ја промовирам мојата идеја, сакам да направам пари, сакам успешен бизнис и сакам да си ги платам и заштитам своите луѓе, тоа е еден циклус кој што не би требало да има граници во процедури. Еве, факт е дека споменавте стартап заедницата во Македонија, нели, невладина организација, според едни информации од неодамна, стартап заедницата во Македонија брои 130 на компании, значи толку имаме во Македонија стартап компании. Па какви се нивните искуства, што велат тие, со цел да се подобри регулативата и со цел да имаме препознаени стартап компании кои би се, нели, промовирале на меѓународно ниво. И кои се искуствата во Македонија, еве, со кој стартап Македонија може да се пофали? Имаме неколку успешни приказни. Јас морам да ви кажам, значи, однапред дека ова е ризичен бизнис, исто како секаде во светот. Дори и Израел, што е нарекуван стартап нација, има 83% на неостварени, односно пропаѓање на стартапите после првата година, односно во текот на втората година на нивното постоење. Меѓутоа, јас бев претходно во Израел, каде што многу добро поминав, навистина посетив многу стартапи, многу универзитети, каде што многу вложуваат во стартапите и во идеите. И едно нешто што таму ќе ве научат е дека нема грешка во пропаѓањето на стартапот, има грешка доколку не научите ништо од тоа. Да, може да банкротирате, да не успее бизнисот, да пропадне компанијата и никому ништо, така? Баш така. И добрата работа е што, например, доколку вам ви пропадне бизнисот и доколку вие сте имале 5 бизнис анџели кои што ви помогнале, вие не сте должни да ги вратите тие пари. Значи, тие верувале во вашата идеја, а вашата идеја можеби едноставно не е време да се промовира сега. Можеби ово општество ќе биде спремно за 5 години да ја слушне вашата идеја. Да, и да се вратиме на македонските стартапи, така рековме за 130 на компании, што велат тие? Да ви кажам, моментално Македонија се повеќе се отвара, јас сум позитивен човек, позитивно гледам на работите, се повеќе разговараме на оваа тема, меѓутоа има многу проблеми. Значи, има проблеми во самото знаење, во пазарот. Пазарот е мал, каде да се изложи таа идеја, тој производ, каде да се продаде.
почнува полека процесот на градење на сите алки кои што се потребни во овој систем, меѓутоа тоа ќе земе време. Затоа ние од Масит сметаме дека моментално не сме спремни за друг закон, туку сме само да го адаптираме законот за трговските друштва. Морам да ја спомнам една фирма од Битола, iSource, која што почна како стартап. Значи сега е релативно добра фирма која што добро работи. Морам друга фирма да спомнам од Скопје, Brainstar, која што почна како стартап, многу добро работи. Значи идејата е многу битна. Меѓутоа битно е и како ви е бизнис планот. Колку добро ги познавате финансиите, колку добри проекции сте направиле и многу битно е дали вашата идеја е спремна да биде продадена на пазарот. Затоа што навистина некои идеи се многу добри, меѓутоа можеби општеството не е подготвено да купува таков производ. Сега овдека, например, има многу интересен момент што берзата почна да се занимава со краудфандинг. Имаат нов проект, откако се ослободија, после декември добивме можност да одиме надвор од границите за вложување како граѓани на оваа држава. Значи, краудфандинг платформа се прави во Македонија. Што значи тоа? Дека доколку успеете да отворите стартап и доколку успеете да направите првичен производ, значи не збориме за не знам колку производи да направите, туку првичен производ, можете да го изложите истиот, да го презентирате, да го само презентирате преку таа платформа, луѓе од целиот свет можат да вложуваат пари во истиот. Тоа ви е автоматска добивка и буст на вашиот бизнис. Чинам дека во Македонија постои и инвестицијски фонд, South Central Ventures, тоа е инвестицијски фонд финансиран од пари од европски институционални инвеститори, влади и приватни инвеститори, од редот на така наречениот венчер фондови, односно фондови со ризичен капитал. Тие имаат канцеларија во Македонија, чинам дека располагаат и со голем финансиски капитал, меѓутоа, за жал, тој не е препознан и не е искористен од македонските предприемачи, македонските млади луѓе, поготово луѓето што се во IT секторот. Пак да се навратиме на стартап компаниите и законската регулатива. Цените дека со една мала измена на законот за трговски друштва може да се олесни формирањето на овие стартап компании, бидејќи рековме предполагаат ризично обстојување. Меѓутоа, дали само тоа е доволно или ќе треба да се изменат и некои други подзаконски акти од типот, во различни сектори што ги имаме многу? Да. Самата измена на законот за трговските друштва секако ќе подразбира и други соодветни хармонизирања со тој закон. Како прво, процедурите во централен регистар би се промениле. Самото вложување во фирмата би се променило. Документацијата би требало да се измени, односно да се додаде како нова. Меѓутоа сметам дека не е толку страшно и не е тоа толку голем подвиг, затоа што од другата страна би се јавиле можеби уште многу други стартап компании, уште многу други идеи. Би ја живнале економијата. Можеби кога зборуваме со бројки, тоа се мали и ситни бројки, меѓутоа стартап компаниите растат брзо и се создаваат брзо. Така и целта е да се создадат брзо и тогаш мислам дека би било право освежување на економската сцена, затоа што не смееме да дозволиме да каскаме во економијата. Значи економијата не треба да познава граници, ние сме земја со мал пазар и треба да можеме да се отвориме надвор. И една интересна работа прочитав пред некој ден, зошто е добро, вика, во Македонија да основате стартап. Ефтино е. Значи, поевтино е отколку да одите во Силиконската долина, например, и да основате стартап. Добро, со 5000 евра капитал можете да формирате компанија. Да. Па нашата цел е дури и помалку да ви треба за стартап. Затоа што, например, ако земете еден човек со добра идеја, кој што сега излегол од електротехнички факултет, можеби нема 5000 евра. Така да, тоа е интересното, посебно затоа што ќе му требаат материјали, репроматеријали и секакви други додатоци за да направи, не знам, паметна клупа или било што. Значи, еден интересен производ кој што може многу добро да се продаде.
Почитувани слушатели, вие сте на врановите на Македонското радио Радио Скопје. Сега е точно 17 часот и 39 минути. Гостин во нашето студио е господја Александра Чавдаревска, правен советник на Стопанската комора за информатички и комуникацијски технологии МАСИТ. Зборуваме за нова законска регулатива за стартап компаниите. Чавдаревска, факт е дека кај нас се уште добрите стартап компании се малку препознаени во бизнисот, малку се зборува за нив, не вартат некои големи пари, така натаму не се препознаени и надвор. Факт е дека Фондот за иновации и технолошки развој имаше неколку јавни повици на кои додели финансиски средства за подпомагање на стартап компании, така што чинам дека фондот кој располага со државни пари и така натаму има голема можност да даде сериозна подршка на стартап бизнисот. Да. Впрочем, и пред председателските избори беше промовиран технолошкиот парк. Да. За Фондот за иновации и технолошки развој е навистина добро време за повиците од истиот. Навистина во потребно време почнаа со добри повици. Сметам дека тие повици доста се користат и сметам дека навистина треба да работат на зголемување на бројот на истите и зголемување на парите кои што се даваат во истите, затоа што има огромен интерес за тие повици. Интересно ми беше извештајот ми беше интересен кој што излезе од фондот колку всушност дека најголем број од сите кои што аплицирале за повиците беа стартапи, вклучувајќи ги и другите повици. Сите фирми кои што аплицирале или најголемиот дел од нив се микропредпријатија, така ги препознава Законот за трговски друштва како микропредпријатија со еден основач, односно еден вработен, обрт на пари не повеќе од 50.000 евра и компанија која што не е постара од 5 години. Тоа е ништо друго, туку стартап. И тоа можеме да видиме дека постојат стартапи во ИКТ индустрија, секако, во здравство, во земјоделие. Идеите, добрите идеи не познаваат индустрија. Добрите идеи се потребни секаде, затоа што секоја индустрија треба да се развива паралелно. Тоа што јас доаѓам од ИКТ индустрија, ние сметаме дека да, технологиите се потребни и вертикално и хоризонтално во секоја област. Меѓутоа, добрите идеи не препознаваат соодветна индустрија и треба секаде да постојат. Сега фондот имаше, да, многу добар повик, многу се радувам на тоа, мислам дека треба да ја зголемат својата работа и да продолжат да работат така, затоа што и да ја следат целата ситуација. Мислам дека таа алка многу ни фали. Да следиме што се случува во општеството, да правиме соодветни извештаи, да зборуваме за бројки, да зборуваме за раст. Само на тој начин ќе увидиме каде грешиме, кои ни се слабите страни и како да ги поправиме. Значи на нас ни фалат стратегии и ни фалат извештаи. Јас ниту една институција немам сретнато во последно време да ми даде некоја соодветна стратегија која што зборува, например, направиле анализа 2 години, 3 години, 5 години наназад, за да можеме да зборуваме за иднината, каде ни се слабите страни, да можеме да ги поправиме, затоа што економијата и правото овдека се многу тесно поврзани. Регулативата можеме да ја промениме и доколку сакаме и доколку сметаме дека треба, само ако имаме соодветен извештај кој што зборува за бројки. Да, имаме стартапи, имаме толку стартапи направиле, толку прогрес направиле, толку пари, дајте да направиме нешто за да го зголемиме сето ова. Тоа е нашата цел. И затоа мислам дека институциите треба да го препознаат овој чекор. Зборувам за Министерството за економија, морам да ги пофалам Фондот за иновации и технолошки развој, зборувам за сите други институции, зборувам дури и за владата, затоа што, например, српската влада нема собствен посебен закон за стартапи, меѓутоа направија исчекор, ги препознаа стартапите, кажаа дека ќе менуваат одредена регулатива и дадоа финансиски поволности за формирање на истите. Значи, тоа е еден прв мал чекор. Сепак е мал, меѓутоа е чекор за да им ја подобриме атмосферата на формирањето и тргнувањето во погон на стартапите. Значи, навистина е нешто ново. Многу луѓе се плашат. Да, голем ризик е. Да, меѓутоа, секој бизнис на почетокот е ризик. Така. Чавдаревска, познати се така наречените бизнис ангели, тоа се имотни луѓе, имотни фондови,
пред се имотни поединци кои не желат пари да подржат добри идеи, да подржат млади луѓе, кои и да им пропаднат парите не желат, бидејќи едноставно сметаат дека инвестираат во иднината, инвестираат во здравите идеи. За жал, и во Македонија, нели, како и во светот, постојат голем број на организации каде што се занимаваат, нели, со овој бизнис, односно со бизнис ангелите. Меѓутоа, чинам дека многу малку во Македонија се препознаени така наречените бизнис ангели. Дали не сметате дека треба да има нели, измена и во законската регулатива со цел да се заштитат тие или да бидат препознаени во, нели, помагањето на стартап компаниите? Да. Во Македонија нема многу бизнис ангели, меѓутоа постојат луѓе кои што навистина препознаваат дека некоја идеја би можела да прерасне во добар бизнис. Да, тоа се луѓе кои што успеале во својот живот, успеале во својот бизнис, успеале да се остварат како добри работодавци, и имаат фонд на средства кои што можат слободно да го вложуваат во стартапи. При тоа не очекуваат истиот да им се врати назад, меѓутоа кога им се враќа назад, им се враќа пута 5. Така да, или многу повеќе. Така да таму е поентата на вложувањето во бизнисот. Да, сакам да вложам, со тоа директно влијам на целиот пазар и доколку ми се врати на мене вложеното, ми се враќа помножено со многу. Така да сегментот на бизнис ангели треба се повеќе да се развива. Сега, токму членот 29 од Законот за трговски друштва, бизнис ангелите ги препознава како сопственици во стартапот, што не е точно. Да, во принцип е погрешно тоа. Тие се вложувачи. Кога се впишани више во тековната состојба која се вади во Централниот регистар, тие се препознаени како сопственици, доколку стартапот пропадне, тие не смеат да вложуваат во други стартапи или да отвараат собствен бизнис понатаму. Затоа што се додека не се затвори стартапот како компанија и додека не почне, односно не заврши ликвидационата постапка, тие се буквално ставени на пауза со своите средства. Така да сметам дека треба да најдеме интелигентен начин како да го поправиме ова и вложувачите да останат вложувачи. Да не бидат собственици, затоа што не се собственици на стартап, собственик е оној кој што има идејата. А тука доаѓаме и до моментот на заштита на идејата, патентно право, на тоа многу треба да работиме. Потребата од создавање на меѓународен патент, тоа е процедура која што е многу скапа, многу малку луѓе ја познаваат. А верувајте, ако сакате да излезете на странски пазар, да ги преминете нашите граници, затоа што тоа е целта на стартапот, да ги преминете границите и да направите навистина еден интересен момент на промовирање не само на својот производ и на себе си, туку и на сопствената држава, тогаш ви се потребни и такви стандарди, исполнување на такви стандарди, како што е заштита на меѓународно патентното право, кој што се, повторувам, значи многу скапа процедура, многу долга процедура. Така, што не може да издржат стартап компаниите, тоа е факт. Да. И сосема за крај, Чавдаревска, верувам дека имате остварна комуникација со надлежните, со Министерството за економија и другите институции. Како ги примаат вашите забелешки дека мора да се измени законската регулатива, дали постои подготвена со нивна страна и подржуваат ли вашиве заложби за промена? Да, конкретно овдека зборуваме за Законот за трговски друштва и надлежен е Министерството за економија. Меѓутоа, знаете дека секој закон кој што го работиме, а работиме на многу закони, до сега секогаш бил контактиран со надлежното министерство. Соработката, можам да кажам дека оди на се подобро ниво, односно потребно е и институциите да се запознаат со потребите кои што се јавуваат во општеството. Понекогаш и не секогаш соодветното министерство и тамошните вработени, односно луѓе кои што се баш на позициите кои што работат на измена на закони, не секогаш се запознаени со потребите на општеството. Таму е разликата. Значи, нашата цел е да ги запознаеме и потоа заеднички или тие самите да најдат решение како да се подобри ситуацијата. Затоа што постоењето на законите е за
нивно подобро имплементирање, односно за развој на економијата, за развој на општеството, за заштита на секој во општеството, затоа што најпосле сите ние сме граѓани и добрата и лошата економија ќе не тангира сите до еден. Така да, значи, како сме почнале да работиме на овој проект, еве сега броиме 4-та година, така комуникацијата тече подобро и тоа можам да ги именувам сите министерства значи, кои што има расположение да биде прифатена идејата ваша, нели, на маси. Има, битно и поширока идеја, верувам дека ова е поширока идеја, можам да кажам, и се надевам дека, пошто веќе е спомната идејата во Министерството за економија, дека ќе се разгледува, сепак менувањето на законите знае да биде понекогаш долг процес, меѓутоа битно е да се препознае потребата. Кога ќе се препознае од двете страни, кога ќе се прифати од двете страни, тогаш имате добитна комбинација за да направите нешто добро. Так, еве, вие минатата недела рековме во Битола одржавте една работилница каде што беа присутни сите релевантни комори во Македонија. Имате некои заеднички гледања, така што тие верувам дека ќе бидат доставени до ресорното министерство и до владата со цел да се измени законот за трговски друштва. Верувам дека за стартап компаниите, за нивната работа, како да им се олесни почетокот, можеме уште долго да зборуваме. Времето изминува. Мене ми останува да ви се заблагодарам што бевте гостин во студиото на Македонското радио Радио Скопје. Почитувани слушатели, наш гостин е Александра Чавдаревска, правен советник на Стопанската комора за информатички и комуникацијски технологии МАСИТ. Во изминативе 40 минути зборувавме за потребата од измена на законската регулатива за формирање на стартап компании. Чавдаревска, и ви благодарам што сте гостин во радиото. Ви благодарам, Зоране, во секој време. И тука е крајот на денешното издание на Актуелно. Мене ми останува, почитувани слушатели, ви се заблагодарам со вниманието со кое не следевте. За денешното издание на Актуелно се погрижија зад пултот техничкиот реализатор Перо Бошковски, асистент продуцентот Милка Видовска, музичкиот новинар Билјана Николовска и јас водителот Зоран Трајчевски. Уредник на информативната програма на Македонското радио Радио Скопје Снежана Димовска. Продукција Македонско радио Радио Скопје, 11 јули 2019 година.